Знаеш, кога знаеш дека немаш веќе држава? Кога во се и секаде и во секого почнуваш да се сомневаш. Па почнуваш. Абе, овој пријателов директор нема поим каде му се наоѓа факултетот, не знае шо полагал во прва, а камоли шо пишувал за дипломска, а веќе е магистер, сега бил на докторски. Уште малку во НАСА ќе го запослат, пошто нема место на аеродромот Милкие, кој од медицинска сестра турбо стана доктор на науки. Го гледаш решението од јавна институција и сваќаш дека тој што го напишал, случајно ги прескокнал првите четири оделенија од основно, кога се учи како се чита и како се пишува, кај се става запирка, а каде се ставаат наводници. Купуваш и виршли, ама и тие ти се сомнителни, комплетно сомнителни. Не се со поминат рок на траење, ама такви се малце подуенки, така и малце позеленети, изгледаат ко на стероиди да се, гарант се препакувани во испечатирани нови рокови. Со испечатирани нови рокови. Се гледаме на инфективно ако не примат, нели, ако ги лапнеш ти, ако ги јапнеш тоа виршлите. Купаш од овие рендираниве тренерки во властена продавница, ама нешто се криви шавовите. Можно е да се од пазарот Шутка, со шиена етикета, ако божем оригинал, а попустиве со прелепени цени. Кога поштарот, на пример, досега од 10 нарачани пратки, само пет, од досега, нели, 10 нарачани пратки, само пет ми донел, а и тие пет се отворени или се отварани, се сива мајката, бе, гледаш дека се отварани. А овие од Карго ни данок плаќаат, ни ДДВ, ни бутур, само пари на рака. Абе, болји се од пластична. Таму е бесцаринска зона. Инекцијава што треба да ми ја стават, да не има само вода внатре. Изгледа цела држава се лечиме на плацебо ефект. Водичка шеќерна, зашеќерена водичка. Само што кога си вистински болен, плацебото не ти вреди ни пет пари. И не дај Боже, си умираш. Е, тоа. Ја гледа медицинска сестра у државна од тие со средно медицинско е, или од тие со средно вечерно, ама без вечера, нели? Директно била на полагање усно. МВР посебна приказна. Полицијава, полицајциве ако не се у седмица на кркање, ги нема навечер на Партизанска, додека збирштина од криминалци, нели, и егоисти со мали куриња вежбаат како да го изгазат следното дете на следниот пешачки премин. Затоа ги има у 7:30 сабајле полицајциве да сопираат луѓе кај што одат на работа, затоа што возеле 62 на час. Толку бе, толку. Ништо друго од тоа полициската работа. Нит ќе те најдат, нит ќе ги најдеш ако ти требаат. Автобусов на ЕСП? Има ли кочници, бе? Има ли ауспух? Или му е свртен навнатре, за да не грее? Бил некогаш на технички преглед? И шоферов е за у Холивуд, со едната рака типка на мобилен, со другата држи цигара, со третата брише шофершарна, со четвртата си го чеша Стојко. Со која рака вози, само еден Господ знае. Лековиве кај ги нема, кај ги плаќаме, кај се како шеќерна водичка, плацебо ефект, не се знае ни кој ги увезува, бе. Ништо увезува. Кој знае во каква гаража во Бангладеш штанцаат кутии и бутаат таблети. Ако не верувате, пробајте грчка Виагра и оваа тука што ја продаваат. Тоа нема допирни тачки. Јас, фала Богу, уште немам потреба ја од Виагра. Со грчкава три дена ќе шетате со црвени уши, бе, таа Виаграта така ми кажуеле, бе. Со три, вика, грчка Виагра апнеш, вика, три дена шеташ, вика, со црвени, вика, уши и јарбало тоа, ко македонското знаме, ко за македонското знаме од Кутлеш. Јарбало тоа. Сметкиве за струја? Изгледа по фаца ни ги одредуваат. Ко продавач на кајмак во Буњаковец. Колку кајмакот? 500. Молам, 600. Колку, колку? 600 денари пола кило, дечко, не ми се моли тука, ај тргни се од тезгава ако не купуваш. Таксистиве ко од Луди Макс да се излезени филмот. Колине крш, насекаде чад, пикавци, корне, лук, тој не забањат три недели, смрди, ракија, пиво, облечен по задња мода од 83-та година. Нозе немиени, у сандали, летно време, не знаеш дали ќе те силува или ќе те ограби. Кога ќе прашаш за лиценца, ти вика: "Возам лица, бе, лица возам." Ете лиценца, појака лиценца од тоа што возам четири, пет, шест лица, нема. МВР објавува слика од криминалец, го повикува народот да го пријавел ако го види, ама слика не им треба кога даваат на 200 светски криминалци пасоши и на убици и на платеници. И обичниот народ кога го малтретираат и кога го ограбуваат финансиски да смени документи за Северна, а никаква обврска не постои. Тогаш само пари им требаат, значи. Реагенси нема во ниедна државна лабораторија, или ако има, резултатите ти се како да си јал шајки. Хемоглобинот доле, железото горе, бели крвни зрнца ко да имаш корона, црвени ко да немаш крв, а ти три дена на водно се качуваш до врв без да се задишеш. Абе, нема држава, бе. Дедо лежи 4 години затвор за кубење на шекеринска, ама за газење дете и бегање од лице место со кола, откако си го згазил детето, а детето умира, добива типов 2 години робија. Да не зборам дека за влегувањето во собрание и тепачка се добиваа 15 години затвор, ене ги уште лежат по затвори. Детето што игра кошарка во репрезентација толку е талентирано што за него најбољи кошаркар е Ибрахимовиќ. Комшијата штуро и пушта гласна музика до 5 сабајле, ако го пријавам, може да ми тропне на врата и да ме исчука, бе, онака здраво да ме исчука. Нормално, кога полицијата што си ја викнал се гушка со него. Е, кај си, бе, брат? И секој втори збориме тоа. Еј, брат, брат, Фатмир, брат, Фатмир, Фатмир, брат, Фатмир, брат. Секоја чест, бе, брат, што има за пиење, брат, нека пријавуваат, бе, брат, абе, кој ги ебе, бе, брат, бе, дај ние тука да се напиеме, дај викни сендвичи од седмица, бе. Кај нас се уништува храната со измината, кај нас, уствари, не се уништува храната со изминат рок, бе. Абе, не се уништува. Таа се пласира на пазарот у Шутка или ако е поасолна и не се забележува, се прелепува, се враќа на акција за два за едно, нешто така, поевтини цени по маркетиве. Сте виделе, нели? Сте виделе тоа и тоа го купија од овие Lidl, Midl, така праве. А, сте виделе во Lidl, уствари? Се заебавам. Во Lidl, дали сте виделе така? Два производи во акција, два за едно, три за едно, а? Сте виделе? Е, па нема ни да видите, бе. Тоа е два за едно, тоа е македонски изум, бе. Да го отрујат народот, да ти продае храна или чоколадо или се, ај, чоколадо мање-више што е со изминат рок, нема ништо да се случи. Ама други производи. Судикава што судела за клучни предмети за злоупотреби и корупција има 12 стана, пет коли, седум дуќани и сите се подарок од семејството. Сите. Ко тој Рашко што беше, нели, на робија. Децава од роденден пари собирал, па за тоа. Абе, не гледаат здрав мозок и не прцаат ко нездрави, бе. Еј, судија, седум дуќани, 12 коли, 12 стана, бе, фамилијава, како да не се голтери од Долно Дупени, туку како да е наследство од некој крал, принцот од Монако, што знам ја. Ако се запали стан повисоко од четврти кат, можете одма у црква Свети Петка, пошто ниедна пожарна нема да може да го изгаси. Пардон, можда ќе може со скалите на Шилегов од 2,5 милиони евра. Тоест од милион и пол евра, колку беа таму. Криминалот не се исплатува. Во Македонија криминалот се преплатува. И ако те фатат, имаш со што да платиш, нели? И да ги правиш сите будали. Шифра, Мериот. Тоа ви е. Марихуаната за која ги апсат децава низ град, од која риче и чија плантажа е дојдена, шо мислите? Изгледа од зајче врита и уште мал милион вакви сомнежи на секој чекор за најмала ситница. Зашто? Зошто? Затоа што веќе нема доверба, бе. Сите сме во параноја, сите сме сомнителни за било што. Всушност, реален страв да не си баш ти тој малер, страв за сопствената безбедност и живот, страв од неизвесната иднина, страв и гадење од се што се случува, поради кој и младите од овде се селат у свет што подалеку. Без пари се издржува, ама живот во мафијашка држава, тоа не се издржува, затоа и си одат младите. Верувајте му на Чичо. Ако не верувате, здравје и утре има ден. Ќе ви се докаже 100 пати. Тоа е. 500 години турско ропство, пардон, окупација, пардон, турска, всушност, локална турска самоуправа, успеала народов да го направи таква амеба, која седи под чината и слуша, јаде говна само по дома, односно у сегашно време јаде говна само по Фејсбук. И тогаш, како и сега, само неколкумина најхрабри, значи не сите, не востание, не заедно на јуриш, туку само поединци, мали групички станувале и се бунеле и се бореле и бидејќи биле малци и лесни за пакување, ги пакуеле по 100 години сургун на Анадолија, а не во Бодрум. Или како сега 20 години сургун во Идризово. Потсетете се на 27 април, со кој во диктаторски стил на сите ни кажаа дека кој ќе писне или, не дај Боже, скубне лажлива министерка, ќе оди 20 лета в затвор за ука на обичната раја. Така народот пола со право, пола од зорци седи дома, не се буни и си чука на тастатура. И најдобро од сѐ што знае да прави е да колне. Леле, мајко, како колнат Македонците, страв да те фати. Јас да ви кажам, нонстоп носам превртени гаќи, чорапите не ги перам по две недели. И кожинче од сунет во малиот џеп си носам од фармерките. Тамо кај што од Зипо обично носат луѓе. И штом забележам дека некој сомнителен ме ѕвери, му велам: „Кој урочи, куру очи! Ако си женско, цицките да ти паднат. Вака да си ги превртиш кога ќе наполниш 50 години, вака да си ги префрлаш преку рамо. А ако си машко, патлакот да не ти стане никогаш, дури ни со грчка виагра, дури ни со африканска слива, дури ни со златен метак, ништо да не може да ти го крене.“ И така подчинетиот народ, освен клетви, нема што друго демократско средство и нема друго демократско средство за одбрана, па власта го секса кај стигне и кога стигне. Последниот голем секс, да не речам оргија, е незаконското и неуставно менување на пасоши на квислиншкава влада и квислиншкиот министер. Кога видоа дека народот нешто многу не се буни, а нив им требаат пари за поткуп на избори со некакви ѓомити економски мерки, фино лепо му го зачукаа до крај. Го наредија како говедо, со се децата, нели, да вади лични карти, пасоши, возачки по некакви си пунктови, каде чека по цел ден за свои пари, во држава чие име не сака да и го смисли. Ќе речеш: „Глуп народ, јака држава“, ама ова со пасошиве, оваа поговорка прв пат има смисла. Поробен народ од странци и домашни квислинзи, како овца оди на бричење да ја остави волната. Кај дај ќе се наредиме и за месото пред кланица. Дали ќе биде Украина или некоја нова кланица, ќе видиме накнадно. И така застанале по 2000 луѓе секој ден на пунктовите на МВР, секој да остави по 40 евра за пасош, за она што ниту го гласал, ниту му требало, ниту го барал. Американска демократија, европски вредности. Е, па добро, сте застанале на дождо на УХМР, на снего на Славчо, на ветеро на Баба Ванѓа, како и на Самоиловите војници, и чекате да ве ослепат, затоа што северна е ослепување на едното око. Со овие квислинзи за некоја година ќе го снема и поимот Македонија, па тогаш ќе бидеме слепи и на двете очи. И еве го, историјата се повторува, ако не ги учиш лекциите од неа. И ако очекуваш од СДС и ДУИ да работат за државата и народот, тие си имаат веќе свои држави. Бугарија, Албанија, оваа очигледно според постапките што ги прават не им треба и затоа гледаат да ја ограбат, урнисаат, обезименат, да ја направат едно големо протекторатско ништо. И каде е шансата тука? Како и во лошите американски филмови, единственото решение е или се изборите. А сега, или ако сега ви го учукале чадорот на едно место и ви го отвориле, ви го смениле името и ве натерале со деца да чекате на минус 10 за да си платите за промена на лични документи кои сте ги ваделе пред неколку месеци, чукнете си ја тоа тиквата и прашајте се: „Момент. Ме бараат од калето.“ Да. Да, во моментов снимам емисија. Да, ќе ви се јавам после. Ајде, ангелче. Ајде, чао, ангелче. Да, Ангела, после ќе се јавам. Да, да, да. Да, да, порно глумец сум исто така. Да, па може, може, не е проблем да се видиме, може и да се договориме. Аха, добро, добро. Не е проблем. Пријатно, пријатно. Од калето нешто ме бара. Нешто. Сакаат некои мои услуги, нели, како порно глумец. Кај застанавме? А, да. Значи, чукнете си ја малку тиквата и прашајте се, сѐ додека чекате на тоа ладното за пасоши. И прашајте се, не е битно дали сте Македонец, Албанец, Србин, Ром, дали сте СДС, ДУИ, Левица, БЕСА или не одите да гласате затоа што мислите дека тоа не е ваша грижа. Гледате дека ве дупат во здрав мозок. И кога ќе отидете на гласачкото место, после ова што ни го направија, ако заокружите СДС или ДУИ, должен сум кон Бога и Алах, бидејќи е истиот, да ве проколнам толку многу што со генерации ќе патите. Прва клетва. Ако гласате за СДС и ДУИ, после се ова, брачниот партнер да ви фати швалер од Уганда и тој да се пресели кај вас дома и секое сабајле да ве буди со тоа питонот. И после да им вика „Добро утро“ на комшиите. Ова се однесува и за мажи и за жени. Мислам, децата цел живот да ви играат PlayStation четворка и да ве молат да им купите понов модел, а вие да немате пари ни за PlayStation двојка на старо. Лифтот да ви се заглавува секој ден, по можност со вас внатре, да чекате мајстори минимум толку време колку што чекате за пасоши. Кога ќе се делите со браќата и сестрите за имотот на родителите, секогаш да не се договорите за пола метро од меѓата. Секогаш карајте се за 10 сантими од меѓата. И да се истепате по можност со мотики и копачи на радост на комшиите. Од ноември до април да не ви пали колата секогаш кога ќе излезете најдотерани и највеќе кога се брзате. Со бонус да ви изгаси во Банско во најголемиот снег и виулица. Кога ќе одите во Грција секогаш да ви дадат 10 пати полош апартман од тој на сликите, а во Охрид никогаш да немате топла вода и паркинг. И пица, не 550, 5500 денари да плаќате у Охрид. Секогаш кога ќе дојдете на граница да има смена, да е паднат системот, да дува или да биде 40 степени, авионскиот лет секогаш да ви биде одложен и да не можете да го фатите другиот и да окапете на аеродром и бонус да ви го украдат смрдливиот пасош со Северна. Домашното куче да ви фаќа пролив на секои два дена. Дрскајца таква да го вајчат, да не можеш дома три дни да влезиш. И болви да го вајчат. Водовоџијата секогаш да ве заебе, а струјаџијата да ви доцни по три недели. Машината за перење да ви кине каиш на празник, а на секое копање пред зграда да ви се кине оптичкиот кабел. На свадба на најмилото да падне конобарот со свадбената торта, а кумот толку да се начука да почне да ја драпа невестата. И плюс да ви заврне пороен дожд ако ја правите надвор свадбата. А кумот да ја драпа невестата. И надвор ако ја правите, и внатре. Дупло да ја драпа. И горниот комшија да ви биде рокер, долниот селјак. Тој левооперски пејач, а тој десно кучкар. И да слушаат музика и да прават журки нон-стоп. И да свири Бени и нон-стоп секој ден 24/7. Да немате раат и кога ќе сте раат, кога сте у кафана, секогаш да ве крадат конобарите, да ви скисне гравот, да ви плукнат у салатата, у марулата, најмалку се познава, нели тоа? Кој ќе ви прават сунет, мајсторот да носи диоптер осмица, а БМВ-то да ви трокира по пет дена откако ќе го донесете од Германија. И кога нема да ви биде арно, и ќе ви треба кислород, слободно да подишите од зоке аерото, парите да ви ги преброи на Али машината, на утакмица на малиот да ви дојдат навивачите на груби, пари цел живот да имате само од мекици, здравје од ковид вакцини, транспорт од Дурмо, болници од Брако, правда од Кацарска, бифтеци од Маричич, лубриканти од Влада, свирчиња од Шарените, бело од Павле, марихуана од Зајчев рит, тендери од секретар на влада, евра од Вицето, име од Грците, презиме од Бугарите, храна од Србите, убави желби од Албанците, извоз на оружје и воена сила од Косово и, конечно, памет од Калето. Со искрени клетви до вас, пардон, поздрави, ваш Сашо Тасевски. Непочитувани странски амбасадори и Кале, абе, шо не направивте во изминативе 30 години? Ни ја урнисавте земјата, бе. Која единствена со Словенија според Бадентер по распадот на Југославија исполнуваше услови да биде држава. Вашите интереси, вашата колонијална политика прво ја уништија Југославија, по која сега немаме потреба да плачеме, било некогаш. Ама кажувам факти, дека беше држава која многу пред Европската унија беше Европска унија. Ау, Русија како ве напучи. Ау, Путин како јако ве напучи. Со анексијата, нели, на делови од Украина. Ама си го баравте. Си го баравте, затоа што 30 години претходно дозволивте некои други да одзимаат територии на некои други држави на Балканот, да ги сецкаат, да ги делат. Тогаш ви беше тоа многу океј, многу забавно. Е, сакате вие држава, пошто сте наше милениче, еве ви држава. Ама чекај, таа е дел од некоја друга држава, правно, овој, правно, формално. Нема врска, еве ви држава. Ама Путин ко ве напучи, ви дојде малку мука, почнавте вака да ги држите очите да не ви испаднат. Абе, не бидете pussy lovers. Ове, вие не сте pussy lovers, него ајбе, не бидете чкици кои цвикаат од Русија и кажете отворено зошто Македонија и Албанија никогаш нема да бидат во Европската Унија. Не дај Боже, па Босна и Херцеговина. Ајде бе, кажете, нека ве слушнат вашите сојузници албанците, кажете им во очи зошто никогаш нема да влезат во ЕУ. Абе, кажете им бе, а? Ви текна? Е, па затоа, а за ова што ни го правите нас, само ќе ви го кажеме на овој начин. Нече мочи ове ночи. Кога гневот кај Македонецот ќе дојде до коска, никој не гарантира што ќе се случи. И не драпајте многу, мадина, не се фолирајте. Ова не е закана, ова е констатација, анализа. Анал? Лиза, ла, ла, ла. А вие многу добро тоа го знаете, ама вие, овај, ги лажете, нели, вашите властодржци и наредбодавци. Велите се супер во Трачевските Потемникови села, Потемкинови села. Сега ќе ја заебе опозицијата и пак ќе биде премиер, така вика. И ќе дорастури што има да се дорастури. Ама финти како тие со пасошите и личните карти имало и досега, па го јаделе немиен. Историски пробале дузина пати, не ослепувале, не набивале на кол, пробале Срби, Грци, Бугари, Германци, пробале да не стават под свое, ама тешко одело тоа. Мој, мој, па преку мој. Не твој, мој. Е, кога ќе дојде до гуша, мој, некој ќе го јаде, мој. Така е кај македонците. Како беше она нашата позната песна, хит што беше, шарала, шарала, сама си го барала. Е, о.